Цената на дизелот се намалува за 2,5 денари, а на бензините за 1,5 денар за литар, одлучи Регулаторната комисија за енергетика. Регулаторната комисија со денешната одлука ги утврди највисоките цени на горивата, кои се намалуваат во просек за 2,73%. Максималната цена за дизелот е 95,5 денари, за БС 95 е 82 денари, а за БС 98 цената е 84 денари. Но во овие цени не е вкалкулиран дополнителниот попуст од ОКТА за трговците од 3 денари за дизелот и 2 денари за бензините. Со попустот од ноќеска на полноќ, дизелот на бензинските пумпи треба да се продава по 92,5 денари за литар, наместо по 95 денари како сега. Цената на Евросупер БС 95 ќе биде 80 денари наместо 81,5 денари, а Евросупер БС 98 ќе се точи по 82 наместо по 83,5 денари. Овој пат и владините пресметки се совпаднаа со тие на Регулаторна, но иако беше најавено дека на владината седница ќе се разгледа извештајот на пазарните инспектори за движењето на цените на храната и ќе се носат нови таргетирани мерки за заштита на стандардот на граѓаните, сепак премиерот вели уште ќе се анализира. Јас нема да ја водам инаку денешната седница на владата поради други обврски кои што ги имам. Инаку, очекувам да го добијам извештајот и да го изанализираме овие денови. И откако ќе го анализираме многу внимателно, тогаш сигурно ќе излеземе со одредени мерки. Сакаме тие да бидат овој пат микротаргетирани. Најавите на премиерот беа дека следните мерки би биле повеќе таргетирани за одредени целни групи на граѓани и за основните прехрамбени производи, или комбинација со намалување на данокот на додадена вредност, но и со ограничување на профитната маржа за трговците. Инаку, статистика измери дека во март годинава инфлацијата се искачи на 4,9% во однос на март лани. Трошоците за храна и безалкохолни пијалоци пораснале за 7,5%. Во однос пак на февруари, таа е повисока за 0,7%.